Појадок во етно амбиент и анализа на европските реформи. Вице-премиерот Наумовски ги повика ЕУ амбасадорите лично да им соопшти колку Македонија напреднала. По жестоките изјави Фуери денеска ја пофали земјава за напорите кои ги вложува и уште еднаш укажа на потребата од доследно спроведување, а не само усвојување на европските закони. This involves not just the government but also the state institutions and the need to ensure that there is adequate financial support for implementation of all the legislation. Сите закони кои што владата на Република ги носи и оние кои што се поврзани со европската агенда и оние кои што не се поврзани се носат со цел да бидат целосно имплементирани. Државниот врв очекува позитивен извештај, но се поизвестно е дека датум за преговори без претходен компромис со Грција нема да има. Посилниот оптимизам од Брисел и амбасадорите во земјава имаат впечаток дека Скопје и Атина се блиску до решение зимата. We really feel that there is a window of opportunity now. The two prime ministers have shown that they can talk to each other. They have done that for many times now. And I sincerely hope, and that's the only thing I can say as an observer of the process, that they will have the courage now to take the final steps. We sincerely hope that it will happen before the Lisbon summit of NATO. Дипломатски извори тврдат дека новиот предлог на Нимиц им е веќе познати на двете страни. Се прават математики, анализи и забелешки. Атина и Скопје ќе треба да се изјаснат неделава во Њујорк. Неофицијално во игра е Република Вардарска Македонија, на која инсистира Грција, и Република Македонија Вардар, кое било поприфатливо за македонската страна. Доколку се постигне компромис за првиот термин, грчките медиуми објавија дека Папандреу бил подготвен да ја прифати двојната формула, што значи новото име би се користело само во билатералната комуникација со Грција.